Да, па после ждрепката кажав јас и кажавме сите ние дека можевме да имаме и подобра ждрепка, меѓутоа можеше и полоша ждрепка. Фарски острови е многу сериозен противник, еден противник кој што е во подем, може самото име кој ќе го слушнеме не наликува така, меѓутоа тие што добро го познаваат спортот и ракометот знаат дека се работи за една сериозна селекција. Морам да кажам дека мораме многу сериозно, многу концентрирано, многу фокусирано да ги одработиме овие припреми за да се презентираме во најдобро можно светло. Затоа што Фарските острови веќе во 3-4 години во континуитет покажуваат многу добра игра, сериозни резултати и голем подем од година во година. Имаме максимален респект и почит према Фарските острови, меѓутоа во исто време се почитуваме и цениме себе и квалитетот што го посетуваме, ќе ги искористиме, како што кажа, максимално овие 4 до 5 тренинга што ќе ги направиме до поаѓање до Фарските острови, за да можеме што подобро да се припремиме за мечот во Фарски острови.